За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите полнети свежи шампињони. За подготовка на ова предјадење за четири лица потребни ви се следниве производи: половина килограм поголеми свежи шампињони, една главица кромид, две јајца, дваесетина листови босилек, една лажица мешан зачин, една кафена лажица оригано, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова предјадење е 40 минути. Главицата кромид ситно ја сечкаме. На шампињоните им ги отстрануваме рачките. Капите на печурките ги длабиме со алатка. Тркалезната тава за печење ја попрскуваме со масло. Во неа ги ставаме издлабените печурки. Рачките од печурките ги сечкаме на парчиња. Листовите босилек ситно ги сечкаме. Во тава на оган со загреано масло го пржиме исечканиот кромид. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме парчињата шампињони. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Го додаваме исечканиот босилек. Нарасуваме мешан зачин. Додаваме оригано. Во тавата ги кршиме јајцата. Промешуваме. Откако јајцата ќе се испржат, ја тргаме тавата од оган. Со филот од тавата ги полниме шампињоните. Ја затвораме тавата со алуминиумска фолија. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Листовите зелена салата многу ситно ги сечкаме. Ги ставаме во длабока чинија за сервирање. Врз салатата ги сервираме полнетите свежи шампињони. Декорираме со шери домати и ситно сечкан копар. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 40 минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Ризлинг, со овошна арома и карактеристична свежина и долг и сув финиш. Се служи на температура од 10 до 12 степени.